Пијанецот и годинава ќе пече ракија на стар автентичен начин. Поводот е третата по ред манифестација Пијанечки денови на Сливата, која ќе се одржи во петок пред платото на спомен домот Асном. За таа цел општината ги повикува сите заинтересирани индивидуални земјоделци, физички и правни лица од општината Делчево и регионот Каменица, Пехчево и Берово да се пријават како учесници на настанот и да постават свој штанд на кој освен со печење ракија може да учествуваат и во подготовка на најразлични декорации со главен акцент на сливата. Манифестацијата ќе се одржи на 2 октомври 2015 година, петок, пред платото на спомен домот Асном. Општина Делчево ги повикува сите заинтересирани индивидуални земјоделци, физички и правни лица од општина Делчево и регионот да се пријават како учесници на настанот и да постават свој штанд. Во рамките на централниот настан во петок, покрај другите активности, е предвидено секој од учесниците да учествува со поставување на штанд на кој ќе се претстават со некоја од активностите: печење на ракија, подготовка на мармалат, подготовка на слатко и компот од слива, подготовка на бели пецива и подготовка на најразлични декорации со главен акцент на сливата. Организаторот на настанот, општина Делчево, за учесниците предвидува и парични награди за првите три најдобри штандови. За прв најдобар штанд 150 евра во денарска противвредност, за втор најдобар штанд 100 евра денарска противвредност и за трет најдобар штанд 50 евра во денарска противвредност. Критериумите кои треба да ги исполнуваат учесниците се репрезентативност, брендираност, оригиналност, содржајност и вклучена традиција. За сите учесници на настанот кои ќе постават штанд е предвидена мотивациска награда од 1500 денари. Инаку, општината Делчево за сите пријавени учесници ќе обезбеди штанд за изложување и продажба на своите производи, а должност на учесниците е сами да си го обезбедат материјалот за подготовка на својот производ, како и казанот за печење на ракија или ќумбе и другите садови потребни за учество во зависност од активностите. Крајниот рок за пријавување на учесниците на третото по ред издание на Пијанечките денови на Сливата е 1 октомври до 16 часот. Инаку, во рамки на оваа манифестација, општината Делчево подготвува и богата културно-уметничка програма.